искрено протестот го закажавме баш во 5 до 12 и буквално и фигуративно затоа што изминува 5 до 12. Многу од пациентите немаат време да чекаат за терапија и она што нас не иритира како пациенти е тоа што вакви разговори постојано имаме и сме ги воделе и постојано сме добивале ветување. Не сме да се случи ни еден живот да биде загубен. Се извинувам јас, меѓутоа. Ние не сме ставка во буџетот. Ние сме сите деца и млади кои сакаат да живеат. Нема цена животот.